целосна подршка на семејствата кои имаат деца со џуџе страст на меѓународниот ден за подигање на свеста за оваа група на граѓани, понуди Штипското здружение Сплотени срца. И овие деца, како и децата со посебни потреби, се оставени на милост и немилост од државата, но и од правниот систем. Со овој синдром во државата живеат помалку од 100 деца, од кои и едно во Штип. Растењето на децата и децата со џуџе страст исто така им треба да бидат згрижени од оваа земја. Значи, тие имаат свој бавање што досега не се ги остварили. И еве овој ден, како и другите денови за деца со посебни потреби во различни категории, ќе дојде, ќе помине, меѓутоа проблемите си остануваат. Мјалков уште еднаш јавно упати повик до сите граѓани, кандидати за градоначалници и советници, да присуствуваат на трибината што треба да се одржи на 23. овој месец. Според него, само на овој начин, релевантните структури може одблизу да се запознаат со проблемите со кои родителите секојдневно се соочуваат. Значи, овие трибини ќе ги направиме и во сите останати градови во Македонија, така што идните кандидати за градоначалници и советнички листи ќе мова конечно и на локално ниво да се направи нешто за децата со посебни потреби. Во моментот државата располага со соодветната терапија, која целосно е покриена од Фондот за здравство. Максимални резултати од лекувањето се постигнуваат кога диагнозата ќе се постави навремено и кога соодветно ќе се започне со необходната терапија.